Веројатно, браќа и сестри, сретнале луѓе што мислат дека без крстот може да се стигне до воскресение. Дури редовно доаѓаат во црквата, ама само за добро да им биде во овој живот. А така ли не научи Господ? Можеме да стигнеме до воскресението, еве кој е внедела, без да поминиме низ Велики петок, без да го подигнеме крстот на сред црква и сите да му се поклониме. Се поклонуваме на страдањата Господови, кој не ги направи за себе, туку за мене и за тебе. Заради тоа се поклонуваме на нашиот Господ, затоа што имаше големина, ширина и висина. Сите нас да не собере во овој крст. Гледате како му се расширени рацете, за да не прегрне сите нас. Сите нас да не стави во лоното негово. Тој Господ го славиме, го празнуваме денеска, иако е жалосен ден, зашто знаеме дека нема да остане на крстот, туку по 3 дни ќе воскресне, зашто таквата љубов која ни ја покажа не може да остане во гробот. Таја ќе и воскресне од гробот. И тоа го прави нашиот Господ. И затоа ние низ крстот минуваме до воскресението. Не е можно без крст некој да се надева дека ќе стигне до воскресение. Крст имаме или дома, или на работното место, или во соживотот со другите, со комшиите. Секаде имаме крст. Но да знаеме дека преку тој крст стигнуваме до воскресението, тоа е многу големо. И тоа не восхитува сите нас и не прави да бидеме, ако можеме така да речеме, подобри во животот. Ако добрината ја мериме со крстот и со воскресението. Ако ја добрината ја мериме со тоа ништо лошо да не најде во овој живот, трагични битија сме. Затоа што кратко ќе трае тоа. Ќе трае 100 години колку што ќе живееме, ако живееме 100 години и толку, и ништо повеќе. И ќе нема како никогаш да не сме се роделе. Ама ако нашиот живот поминува низ крстот и стигнеме до воскресението, тогаш имаме живот вечен. Тоа е она што сите нас треба да не окупира, особено во овие денови на пасхалниот период, кога ќе славиме за неколку дена Пасхата Господова, кој е ослободување пред се од сите стеги кон смртта. И затоа умре нашиот Господ, за да ни го покаже тоа дека нема смрт во овој живот, туку има вечен живот, ако му се посветиме на Господа. Браќи и сестри, гледајќи и овие запалени свеќи кои ги имате, ви посакувам во вас да се распламти верата, зашто таа единствено е спасителна. Другото што и да правиме во овој живот е малку значајно за големиот дар на воскресението и животот вечен. Овие служби се уникални, во годината една. Затоа им благодариме и на пеачите кои ни ја разубавуваат оваа атмосфера, колку што може да биде разубавена преку крстот. Затоа што ако крстот пак го сватиме, како што и самите претходно рековме, дека нема воскресение без крст,
тогаш овие служби сите нас ке не привлекуваат, особено со убавото пеење на пејачите и со развојот кој духовно ни го дава состојбата во која се наоѓаме во денот на петокот голем и очекувањето на воскресението Христово. Нека Господ ви дава сили, уште многу години да учествувате во овој ден, во празникот на Великиот петок и во службата на Великиот петок, која денеска почнува, за да не доведе во воскресението во недела. Да сте здрави и живи и милост на Божја да биде на вас.